Стартуваа зонските натпревари во футсал машки за средни училишта. Во салата на Основното училиште „Крсте Петков Мисирков“ во Оризари се одиграа три натпревари. Првиот натпревар се одигра помеѓу Средното општинско училиште „Миле Јаневски Џинкар“ од Македонска Каменица и Средното училиште „Гошо Викентиев“ Кочани, во кој тимот на училиштето од Каменица се покажа подобар и го победи тимот на Гошо Викентиев со резултатот 2:1. Вториот натпревар се одржа помеѓу екипите на Каменица и Средното општинско училиште „Методи Митевски Брицо“ од Делчево. И тука подобри се покажаа учениците од Каменица и натпреварот заврши 3:1. И последниот натпревар за денеска се одигра помеѓу екипите на Делчево и Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“, при што екипата на Делчево ги победи Кочанци со резултатот 4:3. Од денес започна зонските натпревари во футсал за средни училишта. Во натпреварите учествуваат три училишта од Кочани, СОУ „Гошо Викентиев“, Средното училиште од Делчево и Средното училиште од Каменица. Натпреварите се држат во две етапи, каде што денес сме ние домаќини, се натпреваруваме, а после две недели наследуваат реванш турнир. Игравме прва утакмица со училиштето од Каменица, каде изгубивме со 1:2. Моментално се игра натпреварот меѓу Каменица и Делчево. И третата утакмица играеме нашето училиште со Делчево. Најдобрите од зонските натпревари ќе одат на регионалниот натпревар. Инаку, натпреварите се во организација на Федерацијата на училишни спортови на Македонија, а во зонските натпревари од Кочани учествуваат 10 екипи од основните и средните училишта.